Христијан Мицкоски ќе влезе во историјата на оваа државна компанија како директор кој купил увозна струја по астрономско високи цени. Христијан Мицкоски во месец јануари 2017 година увезе струја по цена и до 240 евра за мегават час. Во периодот од 8 до 23 јануари 2017 година, тој како директор купил скапа увозна струја во вредност од 360 милиони денари или 5 милиони и 600 илјади евра. Пари на компанијата, пари на државата, пари на граѓаните. Средства кои, доколку се работело како што треба, немало да се потрошат на скап увоз на струја. Доколку компанијата пак била подготвена за грејната сезона, немало да има увоз. Само во јануари 2017 набавени се 58.992 мегават часови електрична енергија, од кои најниската цена е 52,85 евра, а највисоката фантастични 240 евра за мегават час. И затоа се поставуваат неколку прашања на кои што одговор може да даде само лично Христијан Мицкоски. Прво, зошто Христијан Мицкоски во 2017 година дозволил да нема ефтино домашно производство на енергија и наместо тоа да купува скапа увозна струја? Зошто купувал ден за ден? Што е модел на највисоки цени? Зошто не набавил плански за подолг период, со што би се постигнало намалување и упросечување на цената? Дали така ќе се избегнеше цената од 240 евра? И трето, дали со неговото неодговорно раководење на компанијата свесно ја оневозможил да произведе сопствена ефтина енергија, со што ја загрозил стабилноста на електроенергетскиот систем во државата, а исто така предизвикал сериозна материјална штета? Ова се прашања на кои само Христијан Мицкоски може да одговори.